текот на следните денови не очекува променлива временска состојба. Подрачјето на Македонија од утре па натаму ќе потпадне под влијание повторно на нешто понестабилна воздушна маса, што значи во текот на утрешниот ден, сепак во предпладневните часови ќе имаме подолги сончеви периоди, но особено во втората половина од денот, во попладневните и вечерните часови, на повеќе место очекуваме да има нестабилност со пореен дожд и грмежи. Повторно овие процеси во делови од земјава ќе бидат нешто поинтензивни во форма на невреме, со пообилни врнежи од дожд, силни електрични празнења и појава на град. Ваква нестабилност утре очекуваме да има и во Скопската котлина. Скопје максимум утре до 31 степен, како и во Куманово, Велес 32, Тетово 30, Маврово утре максимална дневна температура до 24 степени, Крушево 23, во Битола утре до 29 степени и во Охрид утре, особено во втората половина од денот, очекуваме да има појава на нестабилност, таму максимум до 27 степени. Во Гевгелија, Демир Капи, Кавадарци 33, Дојран топло, таму 34 степени. Овде очекуваме да биде нешто постабилно. Струмица 32, Радовиш утре со максимална дневна температура до 31 степен, како и во Штип. Берово 26, Крива Паланка 29, Виница 28 и во овие делови од земјава утре со нестабилност, како што реков, особено во попладневните и во вечерните часови. Не очекуваме промени да има и во текот на следните денови, што значи во вторник, среда и четврток променливо облачно, нестабилно време. Оваа нестабилност и во текот на следните денови ја очекуваме повеќе во втората половина од денот, локално и во форма на невреме. Максимумот во текот на следните денови нема многу да се менува, така што ќе се движи околу 30 степени. Останете на Телма и пријатно.